Во студиото на Здраво Македонија, по 9 часот, се дружиме со Онер Јакуповски, градоначалник на општина Маврово и Ростуше, Дарко Недановски, спелеолог и Деспина Ковачева-Алексовска, советник за миленици. Останете со нас до 11 часот. Добро утро во овој дел од денот. Верувам дека од рано изутрина сте заедно со нас, така ќе биде и во овој дел кога на трпеза обединуваме интересни и различни професии, а ова утро домакинки сме и јас и мојата драга колешка Милена. Милена, ќе биде забавно и овој петок, верувам. Така е, Александра, ти благодарам. Да, добро утро за тебе, добро утро за нашите гледачи. Мене дефинитивно ќе ми биде забавно, веќе ми е забавно затоа што имам едно прекрасно куче тука до мене. Јас како љубител на домашните миленичиња мислам дека можеш слободно ти повеќе да зборуваш денеска. Јас ќе си се дружам со ова прекрасно кученце тука. Таа ќе биде звездата на ова петочно издание. Дефинитивно, да. Но ајде, како што е ред да си ги најавиме гостите, веднаш до мене Онер Јакуповски, градоначалник на општина Маврово и Ростуше. Добре ни дојдовте за прв пат во Здрава Македонија. Добро утро, ви благодарам на поканата и чест ми е да бидам дел од вашата емисија. Од Маврово ли патувате? Да. Како е патот Маврово-Скопје? Добар е, во зимски услови, но добар е. Добро. Функционален. На средина ни е Дарко Недановски. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов и поздрав до сите гледачи на вашата утринска програма. Благодарам. И на крајот ни е Деспина Ковачевска-Алексиовска. Добро утро и добре ни дојде. Деспина заедно со една прекрасна звезда. Да, ова е Еџе или ние викаме Џиџи полесно. Така. Со Џиџи веќе се засакавме на прв поглед, како се вели Деспина, нели? Мислам така беше, љубов на прв поглед. Апсолутно. Како советник на миленици, верувам ќе ни споделиш многу детали околу таа љубов. Најде да започнеме со градоначалникот. Градоначалниче ни заврши зимскиот распуст за децата и за младите, но се уште си го сакаме Маврово, особено ски сезоната која е пред нас. Оваа година така почна, но бевме во страв дали воопшто ќе имаме можност за скијање на Маврово, па ќе ни откриете ли што се случуваше и зошто до последен момент не знаевме дали ски центарот за Лазаревски ќе биде во функција? Па да, точно, имаше некоја дилема околу тоа дали ќе започне на време зимската сезона, но мислам дека во прашање беше променена собственичката структура на ски центарот за Лазаревски и одредени, да кажам, меѓусебни нивни недоразбирања, но јас во период на декември месец, кога извршува функцијата повереник на општината Маврово Ростуше, активно се вклучив во таа работа и со цел да имаме барем подготвена зимска сезона и мислам дека и мојата улога тогаш како повереник даде резултат и веќе крајот на декември официјално го објавиме спремноста и почетокот на зимската сезона за Маврово. Така, да ве запознае малку јавноста, од каде сте, од каде е вашето потекло, колку вистински го сакате Маврово? Јас живеам во село Скудриње, тоа е најголемото село во Долнореканскиот крај. Знаете, општината Маврово Ростуше се состои од 4 микрорегиони. Тоа е Мавровскиот регион, Горнореканскиот регион, Долнореканскиот регион и Мјачкиот регион. Значи, јас сум во Долнореканскиот регион и генерално во овој регион е концентриран најголемиот број на население. Маврово Ростуше си го сакам, бидејќи живеам тамо, функционирам тамо и творам тамо. Во мојата работна, да кажам, историја, јас сум извршувал и функција директор на Националниот парк Маврово 10 години. Тоа е една голема предност со која што вака прилично и го познавам доста и регионот, и крајот, и проблемите, и предностите, така да сметам дека сум дел од самата општина и секојдневието. Колку жители има во Скудрине? Скудриње, како и сите други населени места, го имаат проблемот со печалбарството, односно иселувањето. Како село има над 4200 жители, но активно живеат околу 1600 жители. Но генерално таква е и слична состојбата и во сите други населени места во општината. Во Леуново имаме 6 жители. Знам. Да, но тоа е тоа. Ние сме општина над 12.000 жители, а реално на попис сме 5050
жители. Така да, тоа се тие бројки кои што за жал. Но јас се надевам дека во брзо време ќе направиме сите да се вратат од крајот од кој што биле, за да го заживееме убавината на Македонија. Се надеваме дека ќе биде така, инаку од западниот дел на Македонија ќе преминеме за кратко во Прилеп. Дарко, јас сега го прочепкав во твојот Facebook профил, тебе денеска ти е роден ден или вчера ти беше? Вчера на ти било 28 роден. јануари, да. Нека ти е среќен. Фала, ви благодарам. Роден денот, да си жив и здрав. Драго ми е што денеска си тука со нас. Ти си спелеолог, спасител, еден од најистакнатите истражувачи на подземниот свет во Македонија. Верувам дека многу знаат што значи да се биде спелеолог, но ајде малку повеќе за самото тоа што го работиш, бидејќи првиот влез во пештера го направивте на 12 години. Тоа е доста храбро. Да. за таа возраст. Така, јас започнав уште од своји 12 години, но претходно веќе имав припрема со моите родители како планинар, бев дел од клубот, нели, во планинарското блаторо во Прилеп. И потоа имав можност преку клубот да посетам прв пат пештера, тоа беше во Рамниште, тоа е пештера во близината на градот Прилеп. Каде што за прв пат влегов натре и од тогаш јас тоа беше навистина. Од тогаш не сакаш да прва излезеш. љубов за мене, да. Затоа што за мене спелеологијата е наука која што е бара многу дисциплина, посветеност и професионалност и единствен спој помеѓу науката и спортот, како активност и спортска активност, да, истражување и Сигурно. спортување, да. Што се може да се види, тоа само вие и тие што одат, Да, нели, секоја знаат. пештера е нов објект, секоја пропас има нови канали, воопшто никаде така не можеме да споредиме дека ова е слично како некоја претходна друга и секој ново влегување во пештера е нов предизвик, затоа што не знаеме и во многу од пештерите и пропасти кои што влегуваме за прв пат само ние внатре. Добро, страв имате? Страв Мислам, постои секогаш. Како го побивате самиот страв, инаку страв нормално, нели, човечки е да постои некаде помалку, некаде повеќе, но со сето тоа треба да се изборите психички. Да, во раните години, како што кажав, нели, од кога започнав, секогаш постоеше мала паника од тесни простори, од темен простор, па од голема колонија на лилјаци, кое што ни беше наистина фасцинатно нас како деца, затоа што во нејна, не знам, просторија може да има стотици внатре лилјаци, па сите тие летаат и вие веднаш се поврзувате со Бетмен, да речеме. Да, како и секој друг, да. Но знаеме дека тие се безбедни, знаеме дека ние влегуваме во нивната средина и со тек на време ги согледуваме, ги истражуваме и учиме, нели, за сите внатрешни работи кои што ги има пештерата, кои што сите они инсекти и како што спомнав лилјаци кои што живеат, но со тек на време се повеќе навлегувавме во таа наука за да стасаме до ова што сме денеска. Браво, можам само да замислам што се сте виделе досега, можеби некогаш некој од нас ќе се охрабри со камера да дојде да снимиме, да видиме. Супер, баш би било прво да направиме прилог заедно. Да, дефинитивно. Кога сме кај камерата, ќе споменеме подоцна и за документарецот, да ја вклучиме и Деспина во разговор. Деспина, вие 2022 година се стекнавте со сертификат за пет нутриционизам. Да. Што значи истото? И слободно, Джиджи ја слушаме, не ја гледаме, нека ви се приклучи и таа. Джиджи е тука, горе, дојди. Джиджи, дојди. Нешто да, не. Еве, дојди. Нешто не годува, се е ново, различно, така Нешто Джиджи, да, нешто Ева, Джиджи вака изгледа кафе рано ја малку ќе го разбудивме тргам. са Вајле, да. Инаку да, јас сум нутриционизам за меленици, тоа е истото значење како и за луѓе што е нутриционизам, каде што треба да им се подесат нели сите потреби во исхраната, како протеини, масти, јагле, хидрати, како треба да изгледа целосен оброк, што треба да додат, како треба да изгледа оброкот на куќе кој што е на сува, односно дехидрирана храна, полуготвена, барф, односно сирова исхрана и слично. Така. Колку грешиме ако дадеме остатоци од ручек? Например, ни останала малку од ручекот, па чекај да дадеме да се нахрани убаво куќето. Колку тука може да сгрешиме, доколку имаме еден ваков прекрасен миленик со педигре или да е без педигре, кога храната е соодветна, гледаме како крзното како е кај нас луѓето, ако примаме добра храна, ако добро се храниме, некако и сјаеме, така да... Така е, да, многу, за жал, многу грешиме. Од причина што таа храна која што ние јадеме, која што ние ја конзумираме, е целосно наменета за наши потреби, не е за нивни. Сите тие зачини, масла, додатоци кои што ги даваме и слично, се за жал многу токсични и нивното тело всушност не може да ги прими сите тие материи кои што ние нели ги конзумираме за нас.
па поради тоа нели не им се обработуваат во стомакот и за жал мора да се исфрлат. Така да буквално ништо за жал не правиме добро. Значи најубаво да си имаат соодветна храна. Да, Што е само за нив. Но мислам дека културата околу тоа е на повисоко ниво за разлика од порано. Да речеме, мислам дека и не толку верувале луѓето дека треба да се посети некој кој што стручно може да направи баш едно мени за миленичиња или грешам можеби. Но мислам дека е на повисоко ниво. Не, дефинитивно сме сменети. Многу ми е драго што гледам дека имаме напредок на таа тема. Секогаш имаме простор за работа, но верувам дека е драстично намален моментот каде што луѓе повеќе не даваат храна од дома. Нешто може, например, како јаболче, како чисто варено месо за нив, како нешто ситно овош и зеленчук, да, но се што е напржено месо од скара, такви работи, особено коските, се многу опасни за нив. Како што треба да се ги чуваме милениците, така треба да ги чуваме и природните богатства. Па господине Однар, како 10 години директор на Националниот парк Маврово, колку ете, бидејќи УНЕСКО ги призна буковите шуми, длабока река, како светско природно богатство, треба да ги чуваме и колку сега од другата страна, како градоначалник во овој регион, ги знаете проблемите и умеете да ги детектирате за да ги зачуваме не само природните богатства, туку и Маврово како еден бисер на Македонија. Така, Маврово како национален парк, мислам дека сам по себе е сама специфика, затоа што е прилично доста населен и јас сега од другата страна како представник на локалното население, реално имам обврска да се грижам за подобрување на условите за живот на локалното население, подобра инфраструктура и се друго, но секако моето искуство од другата страна како прв човек на паркот во еден период ја сметам за предност пред се, затоа што точно е дека Националниот парк Маврово, како најголем национален парк во Македонија, има сериозен биодиверзитет, недопрена природа, која што треба да ја негуваме, заштитуваме, бидејќи тоа ни е нешто што Бога е дадено и треба да го оставиме на следните генерации. Одредени делови во строго заштитената зона, преци за тие буковелови шуми кои се заштитени во УНЕСКО, имаат огромно значење за Националниот парк Маврово и сметам дека менеджментот на паркот се движи во позитивна насока за заштита на тие, да кажам, територии, односно делови од Националниот парк кои што се прогласени за строго заштитена зона. Две клучни институции на иста територија, општината е 93% национален парк, неминовна е соработката, сметам дека во иднина че имаме солидна соработка, како да ги задоволиме оние основни обврски што ги има општината и секако да не се загрози функционалноста и постојањето на Националниот парк и неговата основна дейност, а тоа е конзервацијата, заштитата на природните вредности. Ке го вратиме ли Бунец? Бунец како локалитет, јас во мојата 4-годишна програма го ставам како приоритет, затоа што заслужува да му се посвети прилично поголемо внимание. Најубавото детско одморалиште. Така, но за жал собственоста е на Министерството за труд и социјала, или сега како е поново демографија и млади, и мислам дека тука лежи најголемиот проблем, за целта е или да најдеме некое јавно-приватно партнерство, или тука општина да се вклучи, некако Министерството има, мислам дека не издржава повеќе такви објекти и е оставено така без некаква конкретна активност, дури во фаза на пропаѓање, да кажам. Јас имам план, имам конкретни предлози за тоа одморалиште и сакам да го ставам во функција, дали по пат, како што кажеме, јавно-приватно партнерство или некаков приватен инвеститор да инвестира, сепак локацијата му е стратешка, важна, на времето било сериозен бренд за едно најдобрите детски одморалишта. Така, јас се надевам, тука сме да ве следиме како медиум и се надевам дека истото ќе го слушне повторно детскиот Џагор, а дека светот ќе слушне за вас, Дарко, мислам дека тука е документарецот, каде што ни раскажавте како ги надминавте своите граници. А воедно срушивте 2 рекорди. Но ајде да не раскажувам јас, раскажете ли вие?
Така, последниот проект кој што го работевме, Антипод, тоа е документарец кој што постигнавме две навистина невозможни за мене првенствено одамнешни задачи кои што сакав да ги исполнам, но не очекував дека ќе бидат како во еден предизвик. Тоа беше спелено нуркањето во пештерата Крштелна и од тука исто продолжувавме, се транспортираме на Камена баба. Тоа е локалитет каде што искачувам вертикална карпа од 40 метри фрисоло, што тоа фрисоло значи нели без опрема, без никаква заштита. Со Бојан се запознавме уште пред 2 години кога го постави последниот рекорд во длабочина. Тоа беше кога слегов на минус 1200 метри на Канин планина и скоро 160 часа останавме внатре при истражување на таа пропаст. И стапивме во контакт, се слушнавме, тој кажа дека има некои идеи како режисер, дека сака да направи нешто што не се случило кај нас. Јас како спелеолог истражител и голем љубител на авантурите се согласив. Разговаравме на која тема би можеле да направиме и ете така дојдовме до направивме еден план, еден концепт дека тоа би било идеален концепт да ги составиме нели висината и длабочината во еден филм. Браво, Леле, тоа е Како се подготвувате за ова? Да, и како се подготвувате за да го постигнете се ова? Така, јас веќе пола година пред да се договориме дека ќе започнеме нели да го снимаме филмот, интензивно ги изголеми своите тренинзи, како физичките, така и психичките, затоа што ова беше еден голем спој помеѓу науката, спортот и менталниот концепт на нас. Што значи мораше да направам голем дебаланс, да ги вклучам и телото и умот заедно да функционираат, затоа што кога нуркаш долу длабоко во пештера, тогаш бара смирувањето да биде на најниско ниво, да нема никаков дефокус и од тука директно се трансформираш каде што ги искачуваш карпите во висина, познавајќи дека не смееш ниту еден момент да изгубиш деконцентрација, тие мали ситни фаќалишта кои што се на карпата, иако е карпата во, можеме да кажеме, во топ 10 во светот кај нас, затоа што гранитот во околината на Прилеп го потврдиле многу високи спортски качувачи и болдеристи, затоа што е квалитетен, но сепак мораш да бидеш фокусиран да ниту еден момент не смее да има мал дефокус, затоа што не де Боже може да завршиш со фатален крај бидејќи не користам никакво осигурување. А околу опремата? Сега рековте без никаква опрема во претходниот одговор. На некои фотографии видовме многу работи на вас. Кога се носи, кога не се носи, зошто не се носи, мислам, мене тоа не е. Да, во спелеонуркањето носевме опрема затоа што мораме да се спуштиме внатре длабоко во пештера. Тога користиме нели спелеолошка опрема, јажина и се што треба и потоа продолжувам со опрема за нуркање. А доколку во фрисолото, тогаш користам само магнезиум торбичка на мене, нели качувачки патики кои што се за на карпа и само GoPro камера на главата има. Ништо. Да. Нормално облечени. Си се фотка на висина. Тоа доста храбро, да, мислам дефинитивно и убаво што ќе се прави документарен филм околу тоа, инаку да го поздравиме Бојан кој што мораше професионално да замине надвор од границите на Македонија. Отсуствува, но се надевам ќе имаме можност сепак и со него заедно да разговараме за па и дури за понатамошните планови кои што ќе биде драго да одвоиме повеќе време на темава. Но да спина, ако Дарко ни спомена како тој се подготвува, како се подготвува едно семејство за вдомување на миленик? Така, од почеток доколку се реши да земе нели одлегло милениче, тогаш најдобро е да ги разгледа какви им се нивните услови, кои се нивните можности, за каков простор разговараме, дали тоа се работи за стан или за поголема куќа. Секако тука мора да се земе фактот на нивните временски услови, секако, колку време имаат они да посветат на тоа милениче, каде би го чувале, кој многу битно би го чувал, поради тоа што најчесто куќе има само еден, нели, собственик, како што го викаме ние. Да, и ги разгледуваат расите, бараат дали сакаат расно куќе секако да земат, дали сакаат да посвојат, дали сакаат да вдомат. Тука има повеќе аспекти нели кои што треба да ги опфатат. И критериуми. Да, значи апсолутно. Сериозна. Да, сериозна работа, сериозно истражување. Тоа би било одличен, најде да кажам, пристап доколку некоја фамилија сака да земе милениче и дополнително тука игра улога и дали има дечиња, дали дечињата ги помагаат, кој би бил тука одговорен.
Што најмногу сакаат дечињата, кои раси? Дали нешто како Джиджи, така помало меко? Да, најчесто во фамилиите најчесто ги гледаме бишоните и малтезерите. Многу се слични со ова куче Вести териер. Тие се малце помалечки, малце полесни за чување, додека пак ова е териер кој што бара стварно активен ангажман. Колку убаво мириса, морам да кажам, бидејќи седеше кај мене, значи прекрасно, негувано, чувано, пазано, мазано, како што треба. Но имаме ли регистар на вдомени кучиња, Деспина, и колку ета тој регистар може да ни помогне да се намали бројот на бездомни кучиња, затоа што имаме многу вдомувања, особено во ковидот, мислам дека секое семејство вдоми куќа. Така, не сум соодветна личност која што мислам дека би го одговорила ова прашање. Верувам дека организациите нели кои што се занимаваат со вдомување на кучиња, еве на прв памет ми е Лајка, кои што ни се занимаваат со и сметам така, дека имаат одлична работа стварно навистина добра и они би имале некаков записник за тоа, но според тоа што ние го гледаме од наш аспект е дека се поише и поише се вдомуваат кучиња од шелтер центар, што мене лично ми е многу големо задоволство. Дарко, можам да забележам дека сакате. Да. Кучиња да не чувате јас куче? се чувам, се чувам две кучинца мали, териерчина две, кои што ми се доста добри љубители, заедно и други вежбаме, трчаме низ планини, тренинзи, да. Браво. Одлично друштво имате тогаш. Колку милиникот го менува темпото на живење, додава или одзема? Еве, споделете ни, Деспина, бидејќи во постојан контакт со семејства кои што имаат миленици, па кои се нивните добри страни, но и нивните лоши страни? Така, милениците се, ние го велиме како додаток на фамилијата, како член, ајде да се изразам подобро, на фамилијата, и ние мора да ги вклопиме во нашиот живот, но тоа, барем мој личен совет е секако, е дека не треба да го смениме нашиот цел терк на живење само поради тоа што имаме милениче. Што сакам да кажам со тоа? Доколку ти имаш, доколку нели ние или фамилијата има милениче, не можеме да очекуваме дека на долг рок нашето живење целосно ќе се промени. Од причина што сите нели си имаме работа, си имаме обврски, деца и останати обврски кои што ги имаме во текот на денот и ние може да направиме промени во живењето со милениците одреден временски период. Но кучињата, еве и мачињата и останатите миленици живеат навистина долго, 5, 10, 15 години. И сега ние навистина не е изводливо за ние да направиме драматични промени во нашето живење кога се работи за толку долг период. Тоа е да кажам еден негативен аспект, додека пак позитивни ги има навистина многу. Значи децата на пример кои што растат со миленици имаат многу поголем имунитет. Едноставно да воведува ново темпо на живење, да треба да се движиш, да ти воведува аспект дека ние како особи сме за прв пат одговорни, мислам покрај деца, така? Да, дека и за нешто друго, за некој друг сме одговорни. За некој друго суштество сме ние одговорни, што тоа доколку е на пример индивидуа кој што нема деца не можела да го свати претходно. Но е многу важно децата од мали учат дека не треба да се плашат. Пред малку зборувавме дека има многу родители кои што на некој начин несвесно или свесно им се закануваат ако не го направиш ова, таму е кучето ќе те однесам, значи го учат да се плаши од куче или не знам нешто друго, а мислам дека тоа не е во ред. Напротив, кучето е најдобар пријател на човекот, нели? Да. Има некои луѓе кои што имаат навистина голема страв, фобија, да не речем, од кучиња, што е сосема во ред, што е разбирливо. Да, добро, некогаш е и логично, можеби имале некоја ситуација, случка, несакана, па од таму да потекнува стравот, да. Но јас лично сум била сведок на неколку такви ситуации, тоа само создава дополнителна нервоза, стрес, анксиозност, која што не верувам дека на било кого би му била потребна. Да. Кога сме ке стресот и анксиозноста и кучињата влегуваат во депресија. Апсолутно. Споделете ни на оваа тема. Како се препознава тоа? Исто како и кај луѓето. Да. Комплетно идентично исто како и кај луѓето, поради тоа што на пример доколку нивните анксиозноста е нешто почетно, доколку на пример депресијата е нешто доколку на долг период нивните потреби се занемарени. Односно доколку на пример еве куче како териер, како Джиджи, нема физичка доволна активност, не е доволно шетана, доколку не се хранети правилно, доколку ние не можеме да им дадеме целата љубов и внимание, доколку се запоставени, тогаш се развива почеток, почнува анксиозноста да работи и потоа полека се развива во депресија, нажалост.
Депресија и анксиозност не се развива кога гледаме каква негрижа водиме, особено кон убавите делови на нашата татковина, па екологистите секогаш подбудно око го следат Маврово и постојано зборуваат за забраната за изградба на нови енергетски објекти. Како е вашето гледање на оваа тема и што вие ќе направите како градоначалник? Точно е дека сме под будно око на екологистите, но она што сакам да кажам, јас поддржувам една состојба во која што заштитата на животната средина и социоекономскиот развој треба да се движат заедно. Не сме и не треба да биде заштитата на животната средина, конзервацијата и се друго да, впрочем, биде над социоекономскиот развој, тоа мислам дека е сериозен индикатор и за иселување на населението од општината, бидејќи ако вршиме одреден притисок, конзервација и се друго, забрането е ова, забрането е тоа, ова не е дозволено, мислам дека се губи смислата на поготово во долно-реканскиот регион, каде што живее повеќето население и впрочем од таму и доаѓа и најголемото иселување. Во поглед на енергетските капацитети кои што се коментираат во јавноста, мислам дека повеќето од нив се и само нешто што е замислено дека ќе се случува во паркот, а не е нешто сериозно проектирано или нешто што се планира. И повеќе мислам дека се прави една медиумска фама која што искрено како нов градоначалник не ми се допаѓа, затоа што сметам дека не може Маврово да се спомнува само по црни работи и само по лоши работи и да се измислуваат дека потенцијални опасности стојат од, не знам, изградба на тоа, изградба на ова. Сепак малку треба да бидеме посериозни во тој дел и би ги повикал екологистите да имаат во предвид дека локалното население кое живее на таа територија многу повеќе го сака националниот парк и природата, и ако не било така, немало да биде денес тоа што е во моментов и како природни убавени се, бидејќи националниот парк Маврово е основан 49 година, односно 52 година денешни граници, и населението е составен дел од постоењето и обстанокот на паркот низ целиот овој период. Не можеме ние да го исклучиме населението или да го дефинираме како засегната страна која што прави негативни влијанија врз природата во паркот, поготово тука говорам за локалното население. Друго е прашањето од пренагласена урбанизација, градби, не знам што и не знам како, но ова јас генерално се осврнувам на локалното население и тука малку еколозите па и одредени невладини организации мислам дека повеќе ги гледаат работите од аспект на заштита, од аспект на некакви проектни активности кои што генерално ги издавуваат мала група на луѓе, а населението го ставаат на втор план. И тоа нема да го дозволиме, тоа јавно го кажувам, затоа што мене ми е фокусот на интерес да опстане локалното население и паралелно се движи и заштитата на природата, но во исто време и социоекономскиот развој на општината. Што најмногу сакаат локалците во овој дел од Македонија? Па, локалното население во смисол живее тамо, обстанува тамо, да ги создава тамо и генерално идејата е да го развиваме туризмот заедно со локалното население, со оние приватни автентични сместувачки капацитети. Не е идејата да создаваме некакви поголеми комплекси кои што го нарушуваат природниот амбиент, ги нарушуваат пейзажните вредности и секако во таа понуда, во таа туристичка понуда мора да биде вклучено локалното население, затоа што тоа е и чуварот на природата, чуварот на општината и затоа сметам дека фокусот треба да биде на локалното население. Има најразлични иницијативи, има најразлични интереси за модернизација и создавање на нови да кажам сместувачки капацитети кои што се во рамки на урбаниот опфат, во рамки на одредени населени места. Така, ќе ни откриете ли нешто за кое што првпат ќе го кажете во јавност? Па се уште сме со гордост. Се уште сме во некакви да кажам завршни припреми за некои работи, не би може во моментов да повеќе детали, затоа што сепак треба да ги заштитиме некои планови кои што
треба официјално и партнерски инвеститорите да ги Ќе ве посетиме, Маврово не е и така далеко од Скопје, за директно да го погледнеме тоа и да преку нашата камера го прикажеме за сите кои сакаат да го посетат Маврово. Александра, предпоставувам за кратко ќе одите во кујна Да, секако, со Деспина, а за тоа време јас само сакав Дарко да го прашам, бидејќи забележав дека внимателно го слуша господинот Јакуповски, можеби има некои места, идеи или места кои што знам дека пештерите се вашиот фокус, но верувам дека има многу убави места во Македонија кои што сакате да ги посетувате во вашето слободно време и кои се оние пештери кои што можеби некаде надвор од нашите граници сакате да ги истражите како желба ете понатаму. Така, кај нас авантуристичкиот туризам кој што е поврзан со спелеологијата, за жал се уште не е толку многу активен, но се надеваме со градоначалникот ќе продолжиме и понатаму со соработки, затоа што тоа е тема која што навистина туристите многу ја сакаат. Македонија е навистина премногу богата пештера за кришталогијата, спелеологијата и цела она наука која што е поврзана со подземниот свет, затоа што имаме многу голем број на неистражени пештери. Пештери кои што датираат од навистина илјадници години, кои што се скриени длабоко внатре во корите на земјата и секако имаме и доста и длабоки пештери, како што е нели во националниот парк Маврово има пештери и пропасти, Галичица, Солунска глава која што е наистина прекрасна и во тој цел карстен реон кај незе се најдлабоките пештери, пропасти во регионот тука кај нас во Македонија. Има многу за истражување. Да, има многу наистина многу има за истражување и се надевам дека наистина ќе успееме да направиме барем уште неколку повеќе пештери кои што ќе бидат достапни во различни локации низ Македонија баш за туристите кои што за прв пат би се соочиле со некој таков вид, затоа што овој карст кај нас е многу постар, да речем, од венецот кој што продолжува кон Европа. Значи треба да го искористиме тоа што го имаме, да знаеме како да го продадеме под наводници или на туристите кои што ќе дојдат, така. Од оваа тема се селиме во Кујна, Деспина повели, да видиме што сте ни донеле како подарок. Ако велиме дека сакаме да ги изненадиме нашите најмили, секогаш тоа може да го направиме и со нашите миленици и да ги изненадиме со тоа што значи прослава на нивниот роден ден. Деспина заедно со Джиджи повели Джиджи во Кујна. Така ќе дадеме торта, мислам дека ќе биде посрекна. Да. Во Кујна ја имаме тортата и тоа торта за миленици. Деспина, што имаме пред нас? Може да ја земеме Джиджи, за да биде таа заедно со нас. Јас да бидам мирна. Ајде. Еве сме. Види? Ете, Джиджи. Да. Што имаме пред нас? Ова е торта за миленичиња. Така. Која што ја правиме ние во Кујната, во печопот во кој што работам, од кој што сум дел. Така. Ова е торта која што буквално и ние може да ја јадеме. Интересно, Да, интересно. да. Составот е исто како и за диабетичари. Ова е конкретно на Еџе омилена што ја направивме. Во оваа торта има желатин, има грчки јогурт, има шумско овошје и има кекси. Како добивте на идеја да почнете со соработка и подготовка на торти за миленици? И па најверојатно од причина што знаеме кога им било роден ден Така. и затоа што лично сме сметале дека треба нешто да направиме за нив. Нели роденденот за нас како личности е многу важен и секогаш сметаме дека нешто истото нели повторно ќе се наврата. Ние ги гледаме како членови на нашата фамилија. Ова е толку убаво спакувано, значи на адреса доколку оние кои што не гледаат во моментот имаат миленик, сакаат да го прослават роденденот со својот миленик, ова пристигнува токму на овој начин. Да. Какви се вкусови на торти има и кои клиентите, кои вашите оние кои што ве посетуваат ги побаруваат? Кои се најактуелните вкусови на роденденски торти за миленици? Така, ова ни е ново со вкусови, претходно сме го немале. Така. Обично имаме класични мала, средна или голема торта на спрат. Ова може да го извадиш слободно, само залепено. Така. Чекај ти помогнам. Ти благодарам. Еве сме. Значи, обично сме имале класични торти, поради тоа што нели не секој куќиња сакаат вкусови и слично, тоа е павлака, исто додатоци во боја и слично. Дали може да ја дозволиме да се ручка? Мислам, да, само ќе мора нешто да извадиме, дали ќе може. Наградата со кичката? Еве може. го, ова мислам дека ќе може. Еве, ова е, например, павлака со желатин, повели. Одлично. Еџе ужива во павлака со желатин. Сега со камера сме окей. Колку години има Еџе? 8. 8 години. Да. Како се прославуваат родендините на милениците? Што е дозволено, што не е дозволено? Ох, вау, значи
сме имале родендени кои што се прославени со домашни торти, нешто некој од нивниот домашен оброк, што е апсолутно сосема нели во ред. Имаме луѓе кои што не ги прославуваат нивните родендени и имаме родендени кои што се буквално како да не речам човечки детски родендени со торти, со балони, со торти, со балони, добро. Да, со пријателчиња викнати, со луѓе, со деца, буквално. Јас ќе посегнам по лажичка, за да прикажам и покажам. Јас се надевам нашиот колега Бубе ќе го долови. Погледнете како изгледа оваа роденденска торта. Одлично. Ајде, Еџе... Ска ја дадам од рака за да не направи белја. Добро. Да не те направи тебе лом. Па таа ужива во вкусовите. Многу ги ова е омилено. Ова е омилен вкус. Што имавме уште еднашка пред нас? Ова е павлака, грчки јогурт, желатин, шумско овошје и кекси за миленици. Значи, ова идеално за нас. Се што кажа, значи ние јадеме. Потоа тортата се сели во другиот дел од студиото за и останатите да ја вкусат. Значи, ова може и доколку имаме помало дете, ако ручка заедно со својот миленик, тоа е дозволено. Добро, не од иста чинија ве молам, од различна. Деспина е тука да ве советува за се што сакате да го направите со вашиот миленик, а тоа да биде безбедно, сладко и вкусно. А ние сме тука да го задржиме од почеток до крај вашето внимание. Сега е моментот за реклами.